Годинешниот топол културен бран во општина Кочани ќе се реализира во две етапи во месец јули и август. Програмата и годинава ќе биде исполнета со музички концерти, театарски претстави и ликовни изложби. Првата етапа од топлиот културен бран започнува на 15 јули со концерт на гудачкиот квартет Вива Стрингс од Скопје. Пред Кочанчани ќе биде прикажана и театарската претстава Љубовници во изведба на Македонскиот народен театар од Скопје, како и концерт на поп групата Игуана. Втората етапа, која започнува на 15 август, во својата програма има планирано за реализација на концерт на фолклорни групи и ансамбли кои работат во општината. Во Центарот за култура Бели Мугри ќе биде приредена изложба под наслов „Здивот на летото“ со претставување на дела од посетителите на школата за сликање и цртање при Центарот за култура Бели Мугри. А ќе биде прикажана и претставата Дафина од Церес, Некрстени денови, со Културниот центар Од скрб и утеха од Скопје. Во втората етапа ќе се одржи и камерен концерт на Александра Коцева и Глигор Гелебешев. Годинешната манифестација Топол културен бран 2016 финансиски е поддржана од Министерството за култура и општина Кочани.